Новиот целосно домашен производ Тераграмин на фирмата Скопски легури годинава беше употребен на земјоделска површина за оризопроизводство како средство за подобрување на квалитетот на почвата, пошто следуваше период на сумирање на резултатите со цел да се согледа неговото дејство и придобивки. Врз основа на тоа, синоќа во старата општинска зграда во Чешиново се одржа презентација на резултатите од неговата примена од страна на претставник на фирмата Скопски легури, а во присуство на стручњаци од Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството и земјоделци од производствениот регион. Еве што во таа насока за Телевизија Кочани изјави дипломираниот инженер агроном Мирослав Васовик. Станува збор за презентација на добиените позитивни резултати што беа правени на опитно поле, демонстративно опитно поле во село Чифлик на ориз, и целта е да се пошироката заедница да се прикажат тие резултати, поготово што Кочани е регион кај што се најчесто произведува ориз, и да им се прикажат тие резултати, успеси и за идна соработка понатаму да се случува, што ќе се работи понатаму. Тераграминот има сертификат за употреба во органско производство, што е светски тренд во земјоделието. Ова средство е потполно стерилно, значи, за тоа има сите релевантни сертификати и одобренија се добиени, така да е потполно стерилно, реков, и може, што е најдобро, може во органско производство да се користи. Министерството за земјоделство и владата во целост ќе го поддржуваат секој развоен проект во оваа сфера, истакна Златко Сирета, помошник раководител на секторот земјоделство и рурален развој. Пред се би сакал да кажам дека денес модерното земјоделство не може да се замисли без напредни техники и технологии, нивното воведување, исто како и земјоделство со високи приноси. Така да, ние како Агенција за поттикнување на развој на земјоделството, покрај тоа, значи, што им помагаме на земјоделците околу програмите за добивање на финансиски средства, исто така, според годишната програма, поставуваме и демонстративни опити. Оризопроизводителите во Кочанската котлина може да направат револуционерен исчекор со примената на Тераграминот, бидејќи првичните резултати се повеќе од очекуваните во сите сегменти. За резултатите добиени на нивата на Горанче Трајков во Чешиново, висшиот соработник за поледелство Валентин Захариев вели: Резултатите што ги добивме се навистина добри, изненадувачки, и добро е тоа што земјоделците можат да видат нешто ново во производството на ориз, нешто поразлично од она традиционалното одгледување досега, што исто така се одрази директно на приносот од ориз. Забележавме многу зголемен принос и намалена употреба на хербициди и на вештачки ѓубрива, со што директно се влијае на економичноста и на поевтиното производство на ориз. Скопски легури ветува производство на доволни количини Тераграмин за покривање на потребите на земјоделците во Кочанскиот регион и пошироко. Тоа што засега останува непознато е по која цена ќе се продава Тераграминот, бидејќи сѐ уште е во опитна фаза и не му е дефинирана пазарната вредност.